почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Вчера бевте сведоци на уште едно организирано сценарио од страна на власт. Цела Македонија можеше да види до каде се подготвени да одат тие од режимот на власт. Вистината мора да ја знае цела Македонија. А верувајте, струмичани ја знаат веќе. Асан Демов е обичен, секојдневен граѓанин со сериозно болна сопруга. Му имам приватно помогнато безброј пати, оти му беше потребна помош. 50 пати малку е, ако кажам дека му е помогнато. Но тој е еден од илјадниците на кои што имам помагано годините наназад. И замислете, тие од власта се осмелија да прават приказна против мене со човекот кој што е еден од оние на кои што му имам најмногу помогнато. Асан Демов преку пријатели синоќа испрати порака да се извини. Само иницијативно со сопругата и синот дојдоа, се извинија и си заминаа. Ке ви дадеме на вас, медиумите, само дел од тоа што тој го каже. Оти ако ви дадеме се, ке се згрози цела Македонија. А ке видите и што зборуваат луѓето за него, од неговото мало, луѓето од Струмица. Такви наши сограѓани почитувани има многу. Принудени пред власта да ја продаваат својата душа, под притисок, со закани, со уцени, за пари. Има илјадници и од турска, и од ромска, и од македонска националност. Во многу тешко и мачно време живееме сите, благодарение на оваа режимска власт. Сакам јавно да упатам неколку прашања. Дали Славе Гошев, шеф на штабот на Васил Пишев и ВМРО ДПМН, го осмисли и го организираше целото ова валкано сценарио? Замислете, и двајцата се актуелни пратеници од власта во парламентот, представници на Струмица. Дали тие лично се имаат јавувано на новинарите и вчера и денеска на кои локации да одат, за да можат да земат изјава од Асан Демов и од неговиот син? Кој тоа даде налог и наредба на Абди Демиров, координатор на ВМРО ДПМН во турското мало и кандидат за советник на веќе готовата листа на ВМРО ДПМН за Струмица? Да со неговата кола Опел Омега Караван, темно сина боја, со регистарски таблички СР 1319, го организира и спроведе целото ова сценарио и вчера и денеска. Тој ги транспортираше и Асан Демов на првата локација од вчера и денеска неговиот син. Дали е точно дека пратениците лично и нивните сопартијци секојдневно прават огромен и невиден притисок врз многу луѓе да дадат изјави против Заев за така наречената црна книга која што власта ја прави за мене? Дали е точно, господа пратеници од власт, дека делите зејтин, разновидни пакети, пари и закани и во турското мало, и во многу села во општина Струмица, со придружба на полицијата, која што секој ден е таму, а се уште не е ни кампања? Што да правам јас? Да ве тужам? Да се светам? Да ве разобличувам секој ден? Да дадам награда за секој доставен доказ од граѓаните за тоа што им го правите? Тоа што го правите со кротките и уплашени луѓе е грев пред Господ. Тоа се наши сограѓани, наши луѓе, граѓани на оваа наша мала Македонија. Има ли крај газењето по достоинството на луѓето од чизмата на режимот на власт? Ако вчера го натеравте Асан Демов да даде изјава против мене, а денеска го натеравте неговиот син да даде изјава пред полиција и пред камери дека неговиот татко е под притисок, што би можеле вашите монструозни мозоци да сценираат
за периодот кој што предстои пред сите нас. Алфред Хичкок може вода да ви носи за целата режија на хорор филмови кои што ја правите. Зарем не се плашите од Божиот суд? За се што правиме сите во нашето секојдневие, не следува награда или казна. И бидете сигурни дека сите ќе добиеме според заслужено. Само кажах му да излезеш на телевизија. И јас му кажах така, обеќава мене, ама како ти кажем, изгодно сум веќе. Ни това, ни това. И извинавам се од господин градоначалник, многу се извинавам. Нека му просте, и он нека мене нека му прости и тоа. Многу пати ми помогнал. За жената, за дојката, за лекови, за опшиња, за таблети, за болниста, за се. Благодарам многу од градоначалникот, господин градоначалник Зоран Леев. Да не беше градоначалникот Зоран Леев, мојата жена ќе умреше. Како што се слуша, однекни дека е бил тепен Асан Демов од страна од градоначалникот. Тоа е жива лажа. Они се, фактички ние сме од 2 сестри деца со Асан. Први пат чеди. Колку што ме е помогнало градоначалникот, толку не му помогнало брајките. Они се 6 брајки и 4-5 сестри. Тоа е жива лажа. Со коли го возат син му и син се вика син му, го нудат од куќе на куќе, шетат за да ги убедат луѓето, за да им се дава пакетчиња. Мислам пред 2 недели што имаше дадено. И уште со син му заедно. Ето да провериме сега, да шетаме, ќе го најдеме било во кој џаб. Со коли го шетат на Асан син. У секој куќа кутии. Во Моровците ни нудат со кутии пакетчини, 1 кило зејтин унатре, 1 кило брашно, и ние веќе сме досадно веќе од народот. Со претисоци, земи тоа кутија у врата, тие се пропаганди. Има тука над 100 матори што дрви сечат. Ги лажат луѓето, дојдете, ќе ви даеме дозволи за матори. Дали е тоа дозволено? Ќе му извадел дозволи, табли ќе му се стави. Тоа е се пропаганда. Пребидејќи тој Асан, тоа е чиста лага, он е влезал у таква некој га притиснал некој со пари или со шо го излажал, го внесил, наместена е човекот. Он е многу благодарен, јас сум се видел како тоа биде, се лага, градоначалник многу му е помагнал, оси градоначалник и цела мала. Кој ќе виде 100 динар, 50 динар, 100 динар, 50 динара и ние сме му помагнали. Нашиот струмички градоначалник мравка не гази, не па човек да тепе, госпоđа. Извине, така што ви кажам, ама ние сме веќе досадни од тие луѓе, пропаганти, пакети, трактори, во Моровците, да, нормално, јас, кој има тука фабрика за зејтин? Он ги понуде, со кутии ставил тамо 1 кило брашно, 1 кило зејтин, 1 кило фасул, ориз, и 2 чоколади по 5 динара, да ги лаже народот. Тоа не личи. Доста веќе со те избори. Доста. Ни се гаде веќе. Асан е влезен у таква мамка, што го измами во Моровците таква пропаганди, што имаме у малата. За вчерашната изјава на господинот Демов Асан, тоа е една чиста лага од некоја друга страна. Нашиот градоначалник не знае да дига рака. Тој само знае да пружи рака на сиромашни луѓе, а не на Демов Асан да го бутне или да го удари. Тоа е чиста лага. Може некој притисок сега и од друга страна пак да добие господинот Асан. Ама јас знам дека градоначалникот пак ќе му помогне на Асан и за таблети, и за млеко, и за операции. Благодарам. Пошто делата се гледат, значи. Што е направено, се гледа и на Бошко Буха, и на Братство единство горе, па чак и гробиштата горе. За џамијата да не говорам повеќе. Има со што да се докаже некој работа. А човек кој е направил, немаше да му се љутиме. Не сум за никој определен, конечно. Ама за личноста да. Личности ни треба, од мајка роден човек. Не ни требат на нас да дојдат да не лажат секој 4 години по 200 денара, 500 денара, 1000 денара.